Вчера се одржа настанот Спортист на годината на град Штип за 2024 година, каде беа доделени признанија во повеќе категории, од пионери до сениори, како и награди за ветерани со признанија за успех во спортот. Градоначалникот на општина Штип, Иван Јорданов, истакна дека локалната самоуправа останува целосно посветена на поддршка на спортот. Ми претставува особена чест што вечерва заеднички со вас сме дел од манифестацијата Спортист на годината за 2024, каде што ја славиме посветеноста, трудот и успесите на нашите најдобри спортисти. Вечерва одаваме признание на оние кои со својот талент, дисциплина, пожртвуваност го претставуваат Штип на спортската мапа како во земјава, така и надвор од неа. Како локална самоуправа, остануваме целосно посветени на поддршка на спортот и во таа насока продолжуваме со вложување во спортските клубови, младите таленти и спортските настани кои го унапредуваат спортскиот дух во нашиот град. Признанието за спортист на годината за 2024 му припадна на одбојкарот на одбојкарскиот клуб Штип Угода, Стефан Алексов. Штипскиот одбојкар минатата сезона имаше успешна сезона со неговиот клуб, освојувајќи го за прв пат во историјата Купот на Македонија, што беше прва историска куп титула за градот Штип во колективен спорт, а заврши на второто место во првенството. Дами и господа, наградата за спортист на годината за 2024 оди во рацете на Стефан Алексов. Почитувани, дозволете ми да ви се заблагодарам за доделување на оваа престижна награда Спортист на годината за 2024 година. Посебна благодарност сакам да упатам до мојот клуб, одбојкарски клуб Штип УГД, до претседателот, тренерот, до соиграчите. Ова признание е резултат на заедничка работа и посветеност. Алексов со неговиот клуб оваа сезона ќе ја брани куп титулата, а секако ќе напаѓаат за титула и во првенството. Ова е огромна гордост и чест за мене и голем поттик за идни успеси. Се надевам дека следната, тоест оваа година ќе имаме многу поуспешна година, ќе одеме да го освоиме купот, а како новост од лани плюс повеќе да ја освоиме и лигата. Сите натпревари во овој дел веќе не се како претходната полусезона, бидејќи сите екипи имаат земено играчи, сите се засилени. Се надевам дека ќе издвојуваме победа против тие екипи и дека во финалето ќе се бориме против шампионот Струмица. Алексов ја доби првата награда и во категоријата сениори.